Se a druge ga vojte na kanal 77, cijela družina sobrana ovdje, sada smo jedna dopolniti zajedno s glavnite faci, što biste rekla na kanal 77, evo Zoki Mahni i na kamerata. I direktorka da nije ovdje, koja što ki ni pomogne po izblikovanjeto na slednjite dobitnici. Što imamo slednost neki, što, koji podaroci za pet naše slušatelje? Sega pet dobitnici na podaroci od paket proizvodi Mlekara Georgijeve zajedno so Basefood. Ajde, bobe, da vidime кој ќе има среќа? Зоки да имаше брак во Сеќа. Директорско фашистка. Среќа има Ленче Костадинова од Радовиш. Чести за Ленче. Значи од Радовиш, од Радовиш во Радовиш. Дистрибуција да нема да биде проблем. Зоки може и ти. Ајде да спу. Изнашено. Да, да. Подсетување за сите оние кои што покасно се вклучија на нашите фреквенции дека сите добитници ќе бидат објавени на Facebook. Во сигурно стојче, стојче Китаров. Чести. Добро, имаме табуретка, така да нема да биде столче. Еве го и да го регистрираме. Третиот. Жири комисија. Велите.